Создадени во 1985 година од Француското Министерство за Образование, дел в дипломите или дипломи за изучување на францускиот јазик се присутни во скоро 160 земји во светот со близу 1000 испитни центри во кои се издаваат околу 70.000 дипломи годишно. Овие дипломи се меѓународно признати, но и на меѓународниот пазар на трудот. Со овие дипломи на младите луѓе, освен што им се овозможува да го научат францускиот јазик, тие добиваат и алат за да се интегрираат на пазарот за работна сила. Во Битола, истите се доделуваат во Француската алијанса, каде секоја година повеќе од 100 ученици го изучуваат францускиот јазик, со што се зацврстува позицијата на овој јазик во градот. Доделувањето на нашите дипломи DELF-DELF, како има за секој јазик, на англиски се TOEFL и така натаму, има на сите јазици, ова е од Европската рамка за јазиците, значи, покажува дека имате достигнато некој ниво на јазикот и тие важат за цел живот. Затоа е многу битно да се полагаат, бидејќи може да прорвате, ама ако не ви е мајчин јазик, секогаш ќе ви треба потврда за тоа. И тоа е многу, многу важно и за нас, како Француска алијанса, бидејќи ние сме единствени кои можат да организират, да го организират полагањето на тие испити. И плюс ние цела настава ја организираме околу та европска рамка за јазиците. Значи, за нас е нешто многу значајно во како напредуваат нашите ученици. Треба секоја година тие кои го имат достигнуваат од тој ниво за да полагаат, бидејќи имаме голема амбиција за нив и сакаме да напредуваат што најпоке колку што можат. Колку зголемен бројот од година во година токму за изучување на францускиот јазик? Па ова година можам да кажам дека е подобра од минатите години. Мислам за Француската алијанса секогаш било добро. Ние сме секогаш над 100 ученици, сега имаме и повеќе, 14% ученици повеќе имавме ова година, значи што е многу добро за нас. Но и во основните училишта во 6 одделение се зголеми бројот на учениците. И мислам дека ова е прв пат во 5 до 10 последните години. Значи, многу добро е со проектите што ги водевме лани, со работката со училиштата, со општината и со наставниците. Основната улога на конзулатите во нашиот град е во воспоставувањето на добрите односи помеѓу двете земји на секое поле и представување на истите во најдобро светло. Со самото изучување на јазикот се отвараат и повеќе можности за младите. Значи, вечерва со доделувањето на дипломите на некој начин ги завршуваме, окружуваме годината, макар што уште ќе следат активности кои што за Француската алијанса и воопшто за Француското консуларно представништво и присуството на Франција во Битола беше исклучително успешна. Дипломите на некој начин се една првична вредност во она што значи функционирањето на Француската алијанса покрај сите други елементи од областта на културата и културните проекти што ги правиме, затоа што тоа е едно меѓународно признат сертификат со кој што на сите овие што ја посетуваат наставата по француски јазик им се дава можност да добијат еквивалент на нивното знаење кое што ќе биде признат за меѓународен план. Ова е во склопот на се она што се прави и исклучително е значајно за нашиот град, за сите млади во Битола и помалку млади, изучувањето на францускиот јазик, затоа што сме на некој така пат, да речам, кон Европската Унија, каде што јазичните сертификати, онај лингвистички пасош ќе биде се побарано нешто воопшто за младите на пазарот на трудот во сите можни размени, така што и Битола е дел од тој свет помалку со и со оваа вечер. Дел в дипломите им се наменети на сите кои сакаат да го валидираат своето ниво на познавање на францускиот јазик. Тие се меѓународно признати и се со доживотна валидност.